прекрасни места во нашата земја, во градовите низ Македонија и во Скопје за живење. Од геобиолошки аспект ќе дознаеме од професор доктор Стојан Велковски. Добро утро и добро дојдовте во Почнува ден. Јас најнапред би сакала да ми објасните од кога воопшто почнало истражувањето, од кога воопшто е свесен човекот дека постојат електромагнетни зрачења кои се штетни за здравјето на човекот. За штетноста од геопатолошките влијанија, односно електромагнетните зрачења, се знаело уште од многу од постарите цивилизации. Тие получени од последиците што ги трпеле, што ги доживувале во одделни локации, сватиле дека некои локации представуваат буквално убици за живиот свет и на тој начин они почнале да ги истражуваат. Истражувањето почнале прво со инстинктот на животните ги го користеле, значи поставувале стада овци, коњи и така натаму, од некаде што ќе се залогориле или односно ќе одспиеле неколку вечери, во тој случај го оценувале дека тука е здраво доживење, таму каде што избегнувале и животните, таму го избегнувале и да ги градат со објектите. Може би примитивен, меѓутоа се во секој случај корисен начин. Сега кога велиме опасни места за живење, тоа е широк поим, за да конкретизираме, ќе ни кажете зошто се штетни овие електромагнетни зрачења по здравјето на човекот? Што се може да предизвика, до какви заболувања може да дојде? Човечкиот организам го сочинуваат покрај, значи, етеричното и други тела, например, кои функционираат заедно и го сочинуваат еден организам, тоа е човечкиот организам. Нашите клетки функционираат врз основа и на размена на електрични во хемиски компонента и обратно, каде што тој процес на функционирање на клетошно ниво може да биде попречен или оптеретен токму со ниските фреквенции од електромагнетните полиња, включувајќи ги тука и природните, значи геопатолошки, космички, па и во најново време и техничките извори на зрачење. Во тој аспект, тие електромагнетни зрачења, најчесто до 400 кГц од електричната компонента, може да ја попречат функцијата на клетката на клетошно ниво, да се поремети функционирањето, нормалното функционирање на натриум-калиумовата помпа и понатамошен целосен клетошен дисбаланс со морфолошки, функционални и така натаму пореметување, се до појавата на последиците. Најчестите последици се, например, намалување на имунитетот, канцери, кардиоваскуларни заболувања и така натаму. Уште пред едно 15 или скоро 20 на години, јас кажав во една емисија на телевизија дека се очекува епидемија од тешки заболувања во Скопје, каде што, за жал, тоа веќе се остварува, токму поради поставеността на градот, односно на изградбата на населбите, токму на таквите електромагнетни геопатолошки пореметувања. Така. Дали тоа е единствена причина што почнавте со истражување на одредени делови во Скопје и низ градовите низ Македонија? Па видите, значи, почнава се зголемува и смртноста во одредени градови. Да, значи тешките заболувања се смали во многу помладата популација, значи. Интересен е фактот што истражувањето, да речеме, официјалните истражувања од почна 89-та година, трајат се уште, значи, во тие истражувања се опатени над 20.000 испитаници луѓе и 8.000 крупен добиток телиња, крави и бикови. Остановено е дека, откриено е дека станува збор за поголеми претрпувања на последици кај помладата популација и стремната популација, споредено кај повозрастните лица и испитаници грла, крави и пикови. Тоа значи дека функционирањето на клеточната, значи, функција на живиот организам претрпува по значајни последици во помладите, значи, возрасти, така да речено, и тие ги носи со себе се до појавата на посериозното заболување. Да. Верувам дека и гледачите кои го следат разговорот љубопитни се кои се оние ризични делови, може да се каже, нели, за здравјето на човекот или критични, па да почнеме од Скопје. Па видете, Скопје како град е со мноштво на расети, пукнатини, на подземни течени, на води, така наречено,
и така натаму. Сето тоа предизвикува еден голем хаос од геобиолошки аспект. Во тој хаос, нормално дека, човечкиот незнаење за проблематиката си ја дава својата фактички својот дел во процесот на живеењето, а тоа е, значи, сега тоа е нарачено на собственото здравје, на животот и така натаму. Ова се, да речеме, снимки од методите кои се применуваат веќе во Скопје за елиминирање на електромагнетните полиња со разни, значи, трансформери, поляризирани мрежи и така натаму. Така. Кои објектите кои се веќе изградени на таквите локации, значи, каде што не може како да се избегне тоа, значи, нашето живење или работните простори, во тој случај има софистицирани, да речеме, методи на заштита по пат на трансформација, по пат на заштита со минерали, со комбинација на поляризирани мрежи и така натаму. Меѓутоа, сето тоа научно би требало да биде и подкрепено или доказано. Така. Иначе, кој наслов градовите... во на ризична група? Да. Во Скопје? Во Скопје, значи, во секое лошо има и добро. Да речеме, кога станува збор за градовите во Македонија, јас би рекол дека добар дел од градбите што ги градат се на мощна и нездрава локација, каде што процесот на заболување се во теке. Да речеме, новите населби, како што се во Скопје, например, се изградени на крајно нездрава локација, каде што се очекува понатамошни, по-сериозни заболувања ке луѓето кои би живееме доколку не се преземат нормално мерки. Доколку тоа беше направено во старт на градба, значи објектот кога се гради со заштита, со специјални поляризирани мрежи и спирани, во тој случај ќе беше во друга ситуација. Ќе се избегнеме закалите последици. Да, ева, ако зборуваме, например, за Кавадарци. Па не знам, ако може Нежија само градовите да ги прикаже. Значи, имаме, значи, во секој град постојат, да речеме, ситуации каде што имаме геопатолошки промени. Не, како или... тоа е поставен овој град? Кавадарци. Кавадарци има неколку геопатолошки промени, кои, еве, например, како би дошле во еден град, да речеме, тие раседи или процеси на геобиолошки аспект. Значи, има неколку геолошки аномалии, например, Кавадарци, да речеме, кои беше истака предмет на испитување. Тие геолошки аномалии, таму каде што офаќа објекти, таму беа и поголемите, посериозните, да речеме, заболувања ке луѓето. Потоа, Скопската котлина, како што е спомнавме, да речеме, населбите Аеродром, да речеме, Лисиче, и дел од другите населби, како што се Влаја и така натаму, имат сериозни, значи, последици луѓето, например, со геобиолошки, од геобиолошки аспект, значи, геопатологијата е прилично застапена. Тука се истражували со така Тетово, да речеме, по тоа Битола и ред други градови. Кои делови, например, од Битола се ризични? Во Битола, например, има, мислам, дека ова е таа мапа, каде што се одредени известни локации, кои локации представуваат сериозна закана за граѓаните. Таму имаме, да речеме, точно одредените локации, имаме улици каде што имаме масовна појава на малигни заболувања и на тој начин на тој начин се претрпува еден голем проблем кај здравствената и животната обстановка на луѓето. Во Прилеп, на пример, познати се исто така поголем број на појави на малигнитети, каде што луѓето, сметајќи дека тоа се работи за ионизирачки зрачења од планината, каде што има и некој ураниум и така натаму, меѓутоа, од Селечката планина, меѓутоа, истражувањето покажа дека не станува збор за ураниумски, значи, честички и така натаму, значи, радиоактивни честички, туку сите испитаници што беа во Прилеп, например, направени, нивните лежаи, односно спалните соби, им беа на геопатологени и космички значења, што значи дека
otpađa pretpostavka za neka stanova zbor za radioaktivni samozrak. Značenje toku elektromagnetni, odnosno geobiološki, od geobiološki aspekt. Така. Во неофицијален разговор го споминавте и Тетово како интересен град за истражување од геобиолошки аспект. Кои делови во Тетово се ризични за живење? За Тетово, значи, Кочинскиот дел, значи, централниот дел, има, значи, известни геопатолошки промени. Там имавме неколку објекти каде што имаше, да речеме, позачестени заболувања и со проследени со смрт. Така што беа познатите објекти, да речеме, професорските згради или некои други кои беа во таа зона, например, има претрпување на големи штети, исто така и во Тетово. Значи, скоро во сите градови во Македонија имаме идентификувано, значи, геопатолошки промени, кои промени се одразиле со поголем број на заболувањите граѓаните или со проследени со смрт или со трајни последици. Симптоматиката, иначе, кај луѓето се, например, они кои се неизложени на таквите зрачења, хроничен замор, тежок сон или постојано поспаност, значи, таки карди, болки при спиење или пристанување со известни симптоматики, да речеме, на болки или симптоми на болести и така натаму. Сето тоа представува еден знак каде што алармира, значи тоа е еден аларм дека нешто не е во ред со спиењето, односно со местото на живење. Што препорачувате вие за превентива или заштита? Може ли да се заштитиме на некој начин од овие електромагнетни зрачења? Да, значи, сознанијата и познавањето на проблематиката има и нуди решенија, да речеме. Решенијата се превентивни, тоа е, значи, во текот на градбата, значи, доколку се превземат соодветни, значи, заштитни мерки со поларизирани мрежи и спирали, тоа преку институтот КПМ многу стручно се изработува, се прави. Потоа, со поставање на неутрализатори трансформери, тоа преку сончев зрак, што се институтот ГАПЕ, што се прави исто така. На тој начин се, значи, тие се две методи до сега најоправдани. Значи, едната е фронтална заштита, по пат на стварање на, така наречено, електромагнетно поле во вид на екран, тоа со поларизираните мрежи и спирали. Втората метода е по пат на трансформација, односно елиминирање на ниските фреквенции од електромагнетното поле до 400 кГц со по пат на неутрализатори и трансформери. Тоа може, например, и тие истражувања, сите тие истражувања граѓаните можете да ги најдете на веб-сајтот на sonchezrak.com, да видат сите симптоми, последици, методи на заштити и сите тие нешта да бидат на дохват, односно во прилог на граѓаните. Јас ви благодарам што бевте дел од Почно Вадини, што ги споделивте овие совети со гледачите. Благодарам. Продолжуваме со музичка номера.